Комисијата за мандатни прашања, избор и именувања при Советот на општина Битола одржува седница на 6.7.2026 година на која се разгледува следниот дневен ред. Прва точка. Решение за именување на членови во координативното тело за следење на имплементација во локалниот акционен план за животна средина. Точка 2. Решение за именување на член во управен одбор во јавна општинска установа Сјурајдер Битола. Точка 3. Решение за разрешување именување на член во училишниот одбор во основното општинско училиште Стив Наумов Битола. И четврта точка, решение за именување на член во управниот одбор на ЈОДГ Мајски цвет Битола. Кој е за вака предложениот дневен ред, ве моралам да гласаме. Со 4 гласа за, усвоен е дневниот ред за денешната седница на комисијата. Прва точка. По точка 1 од дневниот ред, Комисијата за мандатни прашања, избор и именувања за членови на координативното тело за следење на имплементација во локалниот акционен план за животна средина предлага да се именуваат членовите: доктор Тони Коњановски, градоначалник на општина Битола, Илија Келепуровски, советник, Стефан Тековски, советник, Јулијана Ивановска, инспектор за животна средина, Валентина А. Кривашија, раководител на Оделение за урбанистичко планирање и заштита на животната средина, Кети Михајлова, советник, Маријана Спасевска, раководител на Оделение за комунални дејности и уредување на градежно земјиште, Горан Степановски, директор на ЈП Комуналец, Зоран Талевски, директор на Нискоградба, Мите Ристов, председател на регионално географско друштво Геосфера Битола и професор доктор Елизабета Тошева, представник на Инова Лаб. Кој е за вака предложените членови на координативното тело за следење на имплементација на локалниот акционен план за животна средина? Ве молам да гласаме. Точката се усвои со 3 гласа за и 1 глас воздржан. Само да ве известам, во поглед на точката, овие членови се предложени од председателот на Советот со решение за именување на координативно тело за следење на имплементација на локалниот акционен план за животна средина на општина Битола. Одиме на втора точка. Решение за именување на член во управен одбор во јавна општинска установа Сјурајдер Битола. По точката 2 од дневниот ред, Комисијата за мандатни прашања, избор и именувања од управниот одбор на јавна општинска установа Сјурајдер Битола поради истечен мандат на членот Зоран Ставрески треба да предложи именување на нов член. Дали некој од вас има предлог за именување на член во управниот одбор? Доколку немате, може. Јас би ја именувала, ако може, Сладжана Димова Василевска. Повели. Не наведовте дека овај член во управниот одбор е од редот на вработените.
Мора да биде од редот на Од редот вработените. на вработените, да. Значи, тогаш не може, тогаш... Да. Управниот одбор е составен од неколку члена по Закон Да, за социјална заштита и овој член е од редот на вработените. Значи лицето кое што ќе биде член на овој управен одбор мора да е вработен во дом за стари лица. Точно. Јас го предлагам Зоран Ставревски како предлог. Ве молам, кој е за предлогот Зоран Ставревски, бидејќи тој е вработен во Сјурајдер Битола, да гласаме. Три гласа за и 1 глас против. Усвоен е предлогот, истиот ќе биде доставен до Советот на следната седница. Точка 3. По точка 3 од дневниот ред, Комисијата за мандатни прашања, избор и именување од училишниот одбор во Основното општинско училиште Стив Наумов Битола предлага да се разреши членот Милорад Милановски. Кој е за разрешување на овој член, ве молам да гласаме од училишен одбор на Основно општинско училиште Стив Наумов. Со 3 гласа за и 1 глас воздржан, ќе предложиме на следната седница разрешување на овој член од училишниот одбор на Основно општинско училиште Стив Наумов Битола. Дали има некој предлог за член на училишниот одбор на Основното општинско училиште Стив Наумов Битола? Доколку немате, јас предлагам да се именува Петар Брајановски за нов член на училишниот одбор на Основното општинско училиште Стив Наумов. Ве молам, кој е за именување на овој член, за предлог за именување, да се гласа. Ќе ве замолам да отворате дискусија по точките на дневен ред, бидејќи не се отвора во моментот. Ако може да земам збор, мислам дека Повели. Петар Брајановски веќе беше избран во некој управен одбор. Се не знам дали по закон тој може неограничено да учествува во управни одбори. Веде беше. Веде извршител беше. Веде извршител беше. Да не беше негде избран, ми се чини и на конкурс, послем тоа. Веде извршител беше. Не. Јас ви давам можност да предлагате, тоа е дискусијата. Да, кога ќе ви дадам предлог да предложите, тогаш можете да дискутирате, тоа е отварање на дискусија. Кој е за Петар Брајановски да биде член на училишниот, да се предложи за именување на член на училишниот одбор на Основно општинско училиште Стив Наумов Битола? Ве молам да гласаме. Со 3 гласа за и 1 глас против се предлага до Советот именување на Петар Брајановски за член на училишниот одбор на Основно општинско училиште Стив Наумов Битола. Четврта точка. По точка 4 од дневниот ред, Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања од управниот одбор Мајски Цвет поради истечен мандат предлага да биде именуван членот Константина Спасеновска, значи воспитувач. Тоа ни го доставија исто како што кажа од редот на вработените од детската градина Мајски Цвет. Кој е за овој предлог да биде предложен за именување? Ве молам да гласам. Со 3 гласа за и 1 глас против се предлага именување на член на управниот одбор на Мајски Цвет на Константина Спасеновска воспитувач. Бидејќи точките на дневен ред се исцрпија, ви благодарам за присуството и ви посакувам убав ден.